Лоши корона сценарија за Македонија на есен. Ако продолжи олеснувањето на мерките за заштита, до 1 ноември во земјава ќе починат 1629 луѓе од COVID-19. Предвидува Американскиот институт за здравствени мерења при Универзитетот Вашингтон од Сиетел. Се предвидуваат уште две сценарија. Најлошото, ако продолжи олеснувањето на мерките и никогаш не бидат вратени, во тој случај проекцијата е 1805 мртви до 1 ноември. Додека најповолно би било, ако 95% од граѓаните носат маски, бројот на починати до 1 ноември би изнесувал 752. Покрај ваквите предупредувања и предвидувања, министерот Филипче одговори дека нема да има повторно воведување на рестрикции. Според него, единствена индиција која треба да покаже дали е потребна рестрикција за движењето се пополнетоста на болничките капацитети во ковид центрите, кои според Филипче се стабилни во бројките. Епидемиологот Даниловски за Алфа вели, условот за избегнување на лошите сценарија е поголемо почитување на мерките. Рестриктивните мерки се нешто што е нужно зло или необходност за да се спречи првиот налет, првиот на одредена дали на крварење или во случајов пораст на број на болни, се едно, но трајното решение е во нешто друго. Трајното решение е во едно континуирано контролирање на крварењето или ако сакате бројот на болните, бројот на инфицираните. Во случајов ние имаме наведум неконтролирана ситуација, значи ние имаме рестриктивни мерки. Рестриктивните мерки би требало да се воведат ако наеднаш, да речеме, почне да расте бројот на хоспитализираните. Според Даниловски, во моментов, потребно е таргетирано спроведување на рестриктивни мерки во најзагрозените региони со најголем број на заболени. Со скратување на работното време на одредени угостителски објекти во ноќните часови, за да се редуцира бројот на или интензитетот на социјалните контакти, инаку некакво генерално прогласување на некакви полициски часови, генерално затварање на системот комплетно, во моментот би било депласирано. Истовремено Македонија урива рекорди по број на заразени и починати на милион жители од земјите во регионот, покажува истражувањето на Алџезира Балкан. Македонија е со 4094 заразени на милион жители. На второ место е Косово со 3010, па Србија со 2776, додека Словенија и Хрватска имаат најмалку заразени во однос на бројот на жители. Нашата земја убедливо води и во втората црна статистика за бројот на починати на милион жители. Досега во земјава почина 189 луѓе на милион жители. Со многу помал број од 72 смртни случаи на милион жители е Босна и Херцеговина, а по неа следува Косово со 64. Хрватска има најмал број смртни случаи на милион жители – 29.